Нетрпеливи да дојде времето кога ќе биде представен, од Rolls-Royce се пофалија дека ги завршиле зимските тестови на новото електрично купе наречено Spectre, за кое велат дека ќе биде сеизмички исчекор кон нивната иднина. Тие беа изведени на северот на Шведска, на полигон кој се наоѓа на 55 километри од поларниот круг, каде температурите се движат помеѓу 26 и 40 степени под Целзиусовата нула. Според компанијата, од нив инженерите доста научиле за однесувањето на идниот модел, бидејќи ова е прв електричен автомобил на марката. Освен што ниските температури се еден од главните непријатели на ваквите возила, замрзнатата подлога заради помалото прилепување овозможува динамичките карактеристики да дојдат до израз на далеку пониски брзини. Со тоа помината е првата фаза која претставува една четвртина од вкупно предвидените 2,5 милиони тест километри, кои, како што тврдат од Rolls-Royce, одговара на 400 годишна употреба на возилото од просечен купувач. За Спектре е развиена нова алуминиумска платформа со голема цврстина. Батериите, тешки 700 килограми, сместени во подот на возилото, имаат улога и на звучен изолатор, спречувајќи бучавата од возењето да продре во кабината. Електричниот погон, чии спецификации засега не се познати, овозможува поголема искористливост на просторот и подобра аеродинамика со коефициент на отпорот на воздухот од 0,26. Според претходните најави, првите купувачи своите примероци ќе ги превземат при крајот на 2023 година.